добар ден. Ова е петата дебата на Diversity Media, што ја организираме во соработка со програмата Силикон Мобилитост на Центарот за институционален развој ЦИРА, инаку проект поддржан од Швајцарската агенција за развој. И има многу доверба во тоа дека луѓето во Македонија сакаат да дебатираат и да ја кренат, да го кренат нивото на дебатата, малку ке високо, односно на она што сега во моментот имаме, поради она со што се соочуваме во моментот во државата. Дебатите како форми, луѓето да си го кажат своето мислење, да ги слушаме оние кои што се соодветни за областите кои што разговарат. Не случайно го одбравме денеска Петово да биде домакин на една ваква дебата, каде што ги зборуваме за спортот. Односно, зашто одеднаш спортот, областа која што ги спојуваше луѓето на стадионите, на местото каде што се одржуваа масовните надпревари, каде што луѓето од различни етникуми, не знам, возраст, пол, се собираа сите на едно место и заеднички скандираа. Тука имаме спортисти заедно со нас кои ги доживеале тие мигови. За да дојдеме во ситуација, спортот да биде толку обратното. Значи, да биде тој кој што не дели. Петово го одбравме толку од причина што на 22 мај требаше да се одржи финалниот натпревар од Кубот на Македонија. Тому двете турски екипи не успеаа да си водират својот реванш. Зошто како, сигурно оние кои следат спорт малку повеќе, дури оние кои не следат спорт доживеа да читаат и да пишуваат за тоа. И одамна спортот се најдел тема политика, наместо да биде тема спорт и така. Но да не должам многу, јас би сакала да им се заблагодарам за доаѓањето денеска во Петрово на Гордана Нацева. Ја знаат од славните денови на Македонската ракометна репрезентација. Во моментот повторно се занимава со спорт, спортските клубови, ми бита малку повеќе околу тоа како зборуваме. Тогава Тен Шакири, кој што сега ви е натурализиран петорец, така? И на кој исто така футболски раз познат човек. И од спортот малку пошироко, ми се чини дека малку повеќе и активиран и набор од спортот, токму со неговата дејност, која е во рамките на оваа тема за која зборувам, значи обидонувачкиот дел. Адам Садику, граѓански активист, социолог, филозоф, кој што е овде, меѓу другото, да докаже своето любовење на сите овие настани. И заедно со мојот колега Назим Рашиди, ќе се обидаме да ја истерам оваа дебата на девушката. За почеток, јас би тргнала тук со она 22 мај. Би може да го зборуваме толку околу тоа, зошто Македонија одеднаш немаше да одигра едно финале, на може би најзначајните финали во македонски фудбал. Да почнеме од фудбал. Надолу се попросили да јавам на ФМР, мислев дека предност ќе им дадете на дамите, сепак благодарам за зборот што ми го давате. Ги поздравувам сите присутни во салата и организаторите на оваа дебата. Прашањето е за 22 мај кога се одржа и финалето на купот меѓу двете тетовски екипи Шкендија и Тетекс. Тоа финале се чека во текот на целата година, се бориме за тоа финале, за да се дојде до тоа финале има надпревари. Тоа е резултат на едногодишен труд и треба да се заокружи со победа, со радост. За жал, ние бевме поддржани со пораз и со разочарување. На 22 мај не се случи тоа што се очекуваше во Македонија и тоа финале да биде празник за Македонија. Не мислам само за Тетово, зашто беа две тетовски екипи, туку празник за прославување со сите љубители на спортот и финалето да помине во најдобар ред. И фудбалерите кои се протагонисти на тој надпревар да и се радуваат на празничната атмосфера на стадионот. За жал се случи спротивното и ниту го дочекавме крајот на надпреварот. Причините ви се познати што се случи на тој надпревар, сепак оваа дебата со која се осврнуваме на тој настан, драго ми е што се дискутира на оваа тема. Што се случи понатаму? Што стана со целата таа работа? Сите една прашина, сите ви одни, што се случува? Веројатно, организаторите имаат страх понатаму што и како комуникацијата, не знам ви како директни актори, како се чувствува во моментот, не сакам да помислам што се поминале. На вистина не се чувствуваме пријатно. Тогаш кога требаше да почне надпреварот, почнаа провокациите.
Воопшто не ми беше пријатно, иако сум ги доживеал во текот на мојата кариера, но тоа што се случи вечерта беше претерано, бидејќи на фудбалерите не им беше дозволено до крај да го одиграат надпреварот. Не сум за такви надпревари, иако вечерта требаше да се продолжи со надпреварот и да се одигра до крај. Едно такво финале без публика, без навивачи, не е вистински надпревар. Надпреварот што се одигра по 3-4 дена, повеќе наликуваше на тренинг, отколку на куп на финалето. Знаете како што вели народната поговорка, секое чудо за 3 дена. И на вистина тоа и се случи. По 3 дена се заборави на сета таа фрка што настана. Мислам дека треба сериозно да се разговара за овие настани што се случуваат во спортот, бидејќи има многу повеќе елементи што го спречуваат спортот во Македонија. Да го земеме спортот од контекст на општеството. Спортските арени обично се и арени на општеството. Настаните или манифестациите се арени кои, освен професионалните спортисти, имаме значителна бројка на присутни граѓани за кои спортот представува социјална активност. Не се директно поврзани со спортот, туку се социјално поврзани со него. Во овој случај спортот е појава која е присутна во животот на луѓето во различни форми. Кога е во форма на професионална активност, тогаш не представува проблем, бидејќи имаме многу добри професионалци. А пак кога е социјална активност, секако дека се надоврзува со останатите појави што постојат во општествено-социолошкиот контекст и се врзува со политиката, со државната структура воопшто, со структурата на одреден град. Така што спортските терени кај нас не само годинава, туку од 90-тите до денес представуваат вистински спектакл, вистинска забава на општествените фракции и паралели до многу погруби форми. Во спортските моменти има поголеми емоции, има етнички групации. Така, дел од општеството влегува на стадион и постојат сите предуслови за да има тензии и инциденти. Но ова не е оправдување да се случат настани како на 22. мај, денот на финалето. Државните институции треба да бидат присутни и да гарантираат за овие одлучувачки надпревари за квалитетот на фудбалот или за историјата на одреден спорт во една земја, за да не дојде до тоа што се случи на 22. мај. Симптоматично е како година или две пред финалето на Купот на Македонија, постојано се соочуваме со инциденти, како внатре, но и надвор од државата, со навивачите на нашата земја. И речиси две години институциите молчат. Молк, што на некој начин може да се нарекува дозволување или толерирање на таквите случувања. И по одредено време станува легитимирање на таквите појави во спортот. Институциите со нивната неодговорност. На сите повикани институции, Министерството за внатрешни работи, Фудбалската федерација на Македонија, судовите, сите тие кои треба да превземат чекори кои според законот треба да реагираат. Ако за еден толков голем проблем се појавува во финалето на Купот на Македонија, тогаш секако дека во една нормална држава ќе има и правни последици до тие кои се засегнати со овој настан. До денес јас не сум информиран дека официјално е преземено нешто или е покрената тужба или судска постапка против некого за поразот на финалето на 22. мај. Неслучено се случи најголемиот проблем во последниот надпревар против Тетекс во Ѓорче Петров во Скопје. Случај кој требаше строго да се осуди. Да не разговараме за во Англија. Маскиран навивач влезе на фудбалски терен и ништо да не се преземе и повторно шкендија беше казнета. И тоа во текот на надпреварот двапати се случи истиот чин. Пред да почне второто полувреме влезе внатре и го нападна фудбалерот на шкендија. Обезбедувањето го отстрани, но тој се качи на трибина кај навивачите на Тетекс и повторно продолжува и на крајот надпреварот пред шкендија да прими гол. Група навивачи влегува и судијата повторуваше кај делегатите дека група од 15 до 20 навивачи маскирани влегува внатре и ништо не се презеде по завршувањето на надпреварот. Тогаш полицијата гледаше на снимките да види што се случува. Заврши надпреварот, нема никаква информација, никаков извештај, никој не сноси одговорност. Што требаше да се случи во тие моменти на надпреварот? Не знаеме што имал во рака маскираниот навивач.
Дали имаше метален тврд предмет или да чекавме да се случи како во Чаир? Не е проблемот кај казната. Бевме казнети и Тетекс и Шкендија по 2500 евра. Што се случи? Шкендија изгуби. Случајот со фудбалерот на Башкими беше два пати погоден со нош на терен. Кој за тоа е одговорен? Фокусот е кај фудбалот бидејќи е популарен спорт, но имаме и други спортови. Би сакал да знам кој е гледиштето во останатите спортови и колку всушност општеството може да ја направи разликата на тоа што го спомена и Артим. Социјален терен со различни реакции и спортски терен каде што сите треба да се забавуваме. Зошто се мешаат овие две нешта? Каде се состои проблемот? Доброден и од мене и благодарам за вашиот интерес за денешната тема. Благодарам на организаторот што ме покани да го кажам моето мислење за спортот. Спортот е мојот живот и секој дека ме интересираат сите позитивните и негативните случувања кои имаме. Финалето на купот на Македонија во фудбал го гледав дома на телевизија и беше навистина разочарувачки и тажно да се гледа ова што беше кухна Македонија, некогаш како што кажа Артем, невисоко да натреварување од државата, што да агали председатели и премиери на преговарањето на градите, меѓутоа последниот кут покажа дека практично како да се работеше за еден тренинг напред, беше навистина тажна ситуација. Она што можам да го кажам е да се надоврзам на последното прашање од Весна и Артем, каде што застана дискусијата во однос на купот. Што се случи после одлигувањето и дали вистина беше секој човек привена? За мене ова е еден аларм, еден сигнал кој се праќа преку спортот до сите нас, дали навистина сме обединети не само во спортот, туку и во секојдневното живење, бидејќи спортот е една рефлексија на нашето секојдневно живење. Би била тажна ако навистина е така и во секојдневниот живот, толку да сме разединети. Два клуба, едниот со одетнички албанци и македонци, другиот македонци, значи да не најдеме начин како да го изорганизираме тоа и да спортот да биде фактор на обединување, а не на разединување. Сигурно дека многу сегменти се вклучува, има кои го дават одговорот на ова зошто не разедени спортот и сигурно дека како што секој решение, секој проблем има решение, така и ова, бидејќи сите ние можеме да придонесеме, посебно оние кои се задолжени да го водат спортот, да ја водат државата, можат со одредени механизми на одреден начин да помогнат, да го покажат својот позитивен пример понова, а ние обичните граѓани да го следиме тоа. Или ако сакате спортистите да покажеме една позитивна желба за обединување, а потоа да го следат, да го следи и граѓанинот и обичниот човек, па ако сакате политичарите, ако веќе од нив не стигнува или не најдува во себе начин како да направат да се одржи клубот и како да направат спортот на Македонија. Како популарни спортисти, дали мислите дека можете да влијаете или дали е направено доволно за да се, кажам, емансипираат наливачите на начин како да наливаат? Сметам дека влогата на наливачите во спортот е голема. И тие се секако група која во одреден дел од спортот дава сериозна подршка на клубот, меѓутоа секој тоа треба да биде во одредени граници каде што нема да го омаловажуваме, предуваме или направиме нешто што не е во ред за противникот. И тие секако се сериозен фактор во спортот, меѓутоа како што знаеме, тие се групи кои може да бидат рафогодени од една потесна гарнитура. И секако дека искрените навивачи
и во тајна уфорија, што значи трка за победа и за добар резултат, за пласман во Европа, за освојување на кога практично затоа и спортот е посебно времеот, меѓутоа, сепак мислам дека можат да се контролираат, дека мора да ги едуцираме и тие млади луѓе кои доаѓаат на преварите, да ја дадат таа подршка, не кога играме само дома, тука и кога одиме надвор, да ја покажеме нашата култура, дека е на високо ниво, дека ние сме годинот да го поддржиме нашиот тим, не да го омаловажиме гостинскиот или противниот. Ова сакам само да кажам. За мене е алармантно доколку ова што се случува во фудбалот, утре го доживееме и во ракометот, го доживееме и во кошарката, во бојката, тогаш спортот ќе се игра пред празни трибини. Не би бил стоп. Јас... Докрас, Да ве прекинам, слични инциденти се случија и во кошарката, а и во салите каде се играше ракомет. Не дека ова би станало алармантно, ова е веќе алармантно. Мора нешто итно да се преземе и да се разговара за ова прашање. Бидејќи ако сакаме да одиме напред со спортот, ако сакаме стадионите да се преполни со навивачи од кошарката, ракометот и фудбалот, мора итно да се разговара за ова прашање. Повторно ќе ве прекинам. Очевидец сум бил на случај пред 14 години, бев на надпревар во Англија каде се одржа првенството. Со мојот пријател отидовме да го видиме надпреварот, видовме како се однесуваа навивачите од Лиц кога дојдоа на трибините на Тотенхем. Од железничката станица ги придружуваше полицијата, обезбедувањето. Тие буквално беа опколени од полиција, па се до трибините каде има специјално обезбедување. Имаше мал инцидент, имаше навредување на терен. Обезбедувањето влезе догоре на трибина, го приведе лицето и го изнесува надвор од теренот. Кај нас тоа не се случува, кај нас се случува обратното. Кога едниот го предизвикува инцидентот, другите го поддржуваат и уште повеќе се жештува ситуацијата. Токму тука е проблемот. Ние имаме закон кој казнува 5 години затвор, но не се почитува. Мора да се почитува, мора да се преземе нешто. Самите спортисти не се обезбедни на терен, ниту фудбалерите, ниту ракометарите, ни кошаркарите. Ниту еден спортист не е безбеден да излезе на терен или во спортска сала и да рече: „Ете ќе играм.“ Неизвестно е тоа што може да се случи на трибините. Спомнав дека на надпреварот со Тетекс два пати маскирани навивачи влегоа на терен и не знаевме што може да се случи со фудбалерите. Без разлика на која етничка групација припаѓа, дали е албанец, македонец, турчин, ром или влав, тој е спортист. Сите сме едно. Ако го сакаме спортот, треба да ги почитуваме правилата. Во Англија мене тоа ми се случи, но обезбедувањето го зеде и го однесе во полиција. Кај нас обезбедувањето го отстранува од терен, а тој на трибината продолжува. Залудно зборуваме ако не се почитуваат правилата, а тие не се почитуваат. Еднаш за секогаш треба да се реши овој проблем. Ако не се почитуваат правилата, 5 години нека нема спорт во Македонија. Во Азербејџан се случило и 2 години имаше забрана за фудбал. Сите фудбалери заминаа надвор од земјата. Се додека не се смирија работите, додека не се поставија правилата, инвестираат и одат напред. Најдобар пример е Металург. И има резултати. Една екипа треба да игра на еден стадион. Не може како што е примерот во Тетово. Иренова и Шкендија да играат на ист терен, на ист стадион. Во Скопје Вардар и Работнички играат на еден стадион. Секој треба да си има свој стадион. Јас не се сложам со толку радикален чекот да учиме од нешто што е подобро од нас и што да го
најде на поистинскиот начин. Сум за, за казни, бидејќи во спортот не учеле кога идеш добро си награден, кога идеш лошо и кога си недисциплиниран, казната е поистинскиот лек. Веројатно така и во дужиното тело со национална дисциплината е фактор за успех, ние тоа се уште го немаме, за законите ги имаме, ги тоа не имаме имплементација на икосинско уривање, води скоро па така и во спортот. Не сум за, за немање спорт 5 години, па било во кој спорт, дали па било да некој на предложака, не сум. И е, и однака прилично застануваме во, во спортските резултати за достанатите, за спортанатите, сум за казни. Во денешното време на висока технологија се не може да се сними и да се евидентира. Секој може да, секоја личност и може да, да заговара за својата постапка. Така да, оној кој направил нешто што е спротивно на законот, оној што направил нешто што не е во ред, мислам дека треба да се казни. Учително и институциите кои се задолжени да бодат спортни. Да, како во секоја друга област. Да, едето прави на салон, специјална протокол тујетија, значи висути не може да поставува прашања во, во салата, но пред, ако има некој заинтересен, че се каде куш интересува ни лично за бъркуѓе, а таа не била да пиес, од социјален и социолошки аспект, дали спортистите треба да имаат поголема обштествена одлука за да се спречат ваквите феномени? Или спортистот да се подразбира само како спортист, а да го исклучиме од обштествените феномени? Не можеме да побараме од спортисти политички да бидат ангажирани, но во случај кога спортистите се веќе жртви во Македонија, лица кои се посветени на активности, вашата права реченица беше спортот е ваш живот. Луѓе кои имаат многу интензивни активности, кои им го одредуваат начинот на живење, динамиката, дури и режимот на исхрана, мислам дека тие имаат заедничка активност, што е многу помоќен од национален етнички и лингвистички аспект, бидејќи самиот начин на живење ги прави овие луѓе уште поблиски. Но имајќи предвид дека се дел од едно општество крајно паралелно, во последна инстанца овие спортисти се жртви на тоа што од општеството се пренесува во стадионите. И на крај повторно се казнуваат тие што се жртви, односно спортистите. Спортот е крајна инстанца, каде ние ги гледаме последиците од тоа што се случува во општеството. Нормално дека не можеме да очекуваме да не се случуваат инциденти на етничка база, дури и фашистички извикувања. Обично се група млади кои манифестираат омраза и насилство, но треба да имаме предвид дека и ден денес во Македонија нема ниту едно основно или средно училиште каде учениците албанци и македонци учат во иста смена или учат во различна смена или се во различни образовни објекти. Тие навивачи кои доаѓаат на стадионите и предизвикуваат проблеми, овој систем и ова паралелно општество ги подготвува за таквото однесување, односно на субкултурно општество. Но кога спортистите се жртви во различни случаи и различно ниво, примерот со Шкендија, иако не е чисто етничка албанска екипа, и обратно, и во Тетекс има албански играчи, тие два пати повеќе се чувствуваат жртви, и во овој случај спортистите и спортските клубови се чекор напред од политичките партии, дури и од училиштата, па и од државните институции. Бидејќи во клубовите не се одредува колкав ќе биде процентот на заедниците, туку имаат мешан состав. Кога имаме една група која константно ги трпи последиците што ги предизвикува ова општество, верувам дека оваа група треба да преземе нешто. Имајќи предвид нивниот спортски идентитет, да преземе поголемо општествено залагање, пред се за себе да се заштити и да го заштити достоинството на својата активност и достоинството на својот живот. Спортистите имаат силен кредибилитет, луѓето ги обожаваат и може да имаат влијание во одлуките, политиката. Секако, ако имаат подобра организација од самите нив, имаме спортски легенди кои не велам дека ќе го сменат општеството, тоа би било поголем политички зафат, но може да обезбедат кога ќе се влезе на стадион да има само спорт, во спротивно би го бојкотирале на преварот. Масовно преварување. Пред купот ги повикаше, ние знаевме дека ќе биде високо ризичен актер, ги повикаше капитен из Тетекс Шкендија, ги повикаше лидерите на навијачките групи. Сите заедно испија едно кафе и
ќе ветеа дека нема да прават инцидент, дека судиите ќе судат често, па дори судиите како дружба, дека оно што е вистински добриот да победи, дали мислите дека тоа би ја променила атмосферата и би довело до едно помирно одигрување на тез инцидент? Мерам дека може да контролираш една маса од 5, 10, 15 луѓе, меѓутоа, како подеги било за мене во ред, да се направи. Може би се случило, не знам кога. А јон доли, се федерата биа парандешес организуја таки метифозот. Тоа се случи. Две недели пред надпреварот, Федерацијата организираше средба со навивачите на Шкендија и на Тетекс. Имаше преговори за да не се случат провокации. Имаше најави дека, ако има инциденти и навредување, навивачите веднаш да бидат отстранети од теренот. Се разговараше и со комесарот на клубот, во канцелариите на Федерацијата. Разговори имаше и со раководството, одговорни за надпреварот. Во Тетово со групите со членови на клубовите да нема провокации и навредување, туку да биде вистинско финале. И предходно имало разговори. Но по се изгледа дека преговорите беа залудни. Дали сметате дека би имало ефект ако тие разговори се одвиваат ден пред финалето? Тоа да беше јавно, а не две недели однапред, бидејќи сите забораваат што кажаме. Две недели секој ден имавме преговори, се до пред ден на надпреварот, за да не се случат тие работи, но пак се случија. Јас велам да има казни, но дали има поголема казна кога нема навивачи на трибините и финалето да не наликува на право финале, каде надпреварот наликува на тренинг или пријателски надпревар. Нема прославување, нема радост. Тоа го покаже и резултатот на листата на FIFA, каде секој месец одиме по 3 или 4 места надолу. Нема подобрување, не можеме да добиеме надпревар. Зошто? Сето тоа се сведува од слабите резултати на македонското фудбалско првенство. Македонската репрезентација не ќе може да чекори надвор ако работите тука не се одвиваат како што треба, ако немаме навивање како што треба. На секој надпревар екипата да биде бодрена од навивачите. Можеме со часови да разговараме, залудно. Две недели имаше преговори и на финалето се случи тоа што се случи. Вчера, денес и утре повторно ќе пиеме кафе. Моите играчи кога излегуваат на терен, тие се пријатели, разговараат со колегите дали ќе пијат или не кафе. Кога сум на терен, мислам само на победата. И мојот брат да е, ќе играм за да го победам. Крајно сум професионалец. Достојно играм против мојот противник. Понад преварот кој да е, можеме да седнеме на кафе муавет. Проблемот не е кај спортистите, бидејќи на терен секој игра да ја добие играта и потоа сите се заедно, каде и да се во Скопје или Тетово. Проблемот доаѓа од надвор, од навивачите, што многу лошо се одразува во спортот. Со мене
немам никаков проблем во однос на нашата комуникација и дружење. Настанува кога, кога проблемот настанува кога се организираат други масовно. Как ќе речам, спортот е рефлексија на секојдневниот живот и само подобрување на нашите, на нашето секојдневно живење, почитување на, на, на различниот од нас, на тоа како вера, тоа ќе се прави на, на спортот. Едуцирање треба на нејдашот трудник за почитување, на почитување на себе, тоа што си имаме, тоа почитување на, на, на другите што живеат. Тоа се наши држави, тоа е наша репрезентација. Јас се одушила тоа во една партија на Американската репрезентација. Вклучување на повеќе, повеќе играчи од различни, различна етничка припадност во репрезентацијата, мислам дека и тоа е една од клучот кој кон, кон балансирање на тие етнички односи во спорт. Учео сега пуќе, ако има прашање. Јас сум Благоја Мирчевски. Дебатава ви е да мислим добро председаве, поздравам вас, особено спортистите кои што се веќе признати, познати, признати во Македонија, господијата Нацева и господина Шакири. Тие се идоли на многу наши деца, тоа сум сигурен, дали тоа што и ги знам, и ги познавам тие дечица кои што играат ни с мало, како се исповедуваат заедно со господијата Нацева и со Спорчето. Меѓутоа, дозволите ми добронамерно една критика тоа спаро. Ако е ова дебата, треба да биде дебата. Ако е телевизиска дебата, вие како што разговарате, тоа на телевизија ова можете се да укажете и меѓу себе да дебатирате и тоа да биде окей. Наистина е многу убаво и многу повеќе гледано, ќе биде негови сега. Меѓутоа, на вакви дебати треба да се чуе, претпоставувам, и различни мислења, и спротиставени мислења, и било како да е, и некакви предлози, веројатно ќе произлезат тоа. Еве ја, пред се, би сакал наистина неколку збора да кажам само начинот, зашто нечу поопште од вас начин како да се надминат овие проблеми. Дебатиравте, убаво кажувате се, види тоа начин. Кој е тој начин? Може ли да се најде? Што мислите, кој е кој да биде? Да. Постојат архиви во телевизијата да се види како во Енгледска, да речеме, оние повозрастите тоа се сеќаваат, како тамо хулиганите праја нереди, праја 300 глупости, дајте така да се изразам, како и ке нас сега што се дешава. Малте не исто. Па они то, тие во средија тоа. Во средија на еден начин, може би малко поцивилизиран, него ли што кај нас ќе биде. Меѓутоа, фактот среден е тоа. Само да прекинам, тоа што кажавте в Англија, нели англичаните беа суспендирани 5 години на играње во Европа? Да. Познато ми е тоа. Е, така, значи, они зема чекот од тој, од тој аспект, значи, тргнаше тоа, и веќе се дојде закон забрана так, и затвор 5 години. Тие почеа прво законот да применуваат дословно како што стои. Да. И они пред тоа не го применували законот. Меѓутоа, тоа се односи за фудбал. Да. Во другите спортови тие учествуваа. Јас се сеќавам добро на, на тие времења. Меѓутоа, без разлика на сето тоа. Значи, ова го реков, како пример само. Ка ништо не значи Азербејџан, Азербејџан нека биде пример. Било кој добар пример може да се примени кај нас. Значи, пак се дојдеме до власт. Оние кои што се на власт кај нас, или би рекол по-добро, оние кои што раководат со спортот кај нас, тие треба овие, би рекол, закони да ги применуваат, односно да ги спроведуваат и да се применат. Во фудбалот себе како појдена точка е земено финалето на купот. Тоа е вред, дека е као, мислим, вред. Вред е што е земено као повод за, за еден ваков разговор. Во ракомето немаме или во кошарката, или не знам каде на друго место, заради тоа што тамо збориме сега пред се за меѓунационални конфликти, односи или инциденти. Заради тоа што... Но киште по офендиме киште. Еден баскет офендиме киште. Имало. Имало.
Не реков ја дека тие се исклучени таму. Меѓутоа таму е многу помалку заради тоа што клубовите се така конституирани. Игра репрезентација на Македонија. Дозволете ми, ќе дојдам. Се зреја на национална база. Зашто? Ќе дојдам на тоа. Сум играл за македонска репрезентација од 94-та. Се вредјам национална база. Зашто? Има албанци во репрезентација. Арбен, дозволите ми. Дозволите ми да се доискажам. Тоа веќе за националниот тип кој се работи, тоа е, би рекол, двосмерно навредувањето. Заради тоа што ако игра Македонија со Албанија, едни навиваат овде исклучиво. Многу ретко навиваат за Македонија албанци. Дозволете ми, немајте ме прекинувам. Мора да ве прекинам. Во моментот нема игра на Македонија Албанија, ни кошарка, ни фудбал. Има игра, Македонија, така нема игра. Македонија Србија, Македонија Хрватска, Македонија Белгија, кошарка со кого играше Македонија, ракомет со кого играше Македонија во Србија. Видите. Значи, разговараме во за овие надпревари кај што Македонија нема играно со Албанија. Вредено национална база, вредено албанец. Види, значи, господин Шаќерин, дозволите ми ја да се доискажам, па после вие кажете што сакате. Пред се, овде не се работи, ја не правдам било како и било од кого навредување. Дали е тоа македонци или албанец. Одека ја не ги двојам луѓето така. Као навијачи се тие едни. Навијачи се. Значи, проблемот кај нас треба да почне да се решава од прво навивачките групи. Оставите ги спортистите да се спортуваат. Кај ни проблем нема. Тоа што го рече Нацева, нема проблем кај ни. Во фудбалот нема проблем. Има таму и македонци и албанци, има секакви и националности други. Меѓутоа проблемот е кај навивачите. И кај навивачите проблемот не е надвор од стадионот. Тоа непосредно после утакмицата е надвор или непосредно пред утакмицата. Иначе и они си пијат кафе. Тоа веќе познато е. Истите тие хулигани или, ајде да ги наречам, не знам, некој израз да не потреба вулгарен, тие пред тоа или по тоа ќе пак ќе бидат заедно. Дори ќе се шадат, како кажам ја, иде, тоа направи ова, тоа направи. Тие се глупости кои што ние треба да ги надминеме, а може да ги надминеме само со едукација на раководствата на навијачките групи. Едукацијата не да се состои само во едно предавање, кое што на ним се каже ова е добро, ова не е добро. Тој самиот треба да знае што е добро. Меѓутоа да седнат заедно на мас, заедно да се ги кажат тие сите проблеми. Пазите, ова е многу подлабок. Ова задира дури сега ќе речам нешто што може би во контекст не е, а сепак е многу битно. Во химната на Македонија. Химната на Македонија, која пее, како ја пее, кога ја пее. Зборам генерално, животот не е едни со други, току животот е едни покрај други на стадионите. Тоа е проблемот. Надвор ние живееме едни со други. Верувајте ми, тетово го познаваме, ќе сум теточанец, одека ние живееме едни со други. Истите проблеми ги имаме. Било економски, било какви да се. И со тие проблеми ние се справуваме. Види тоа, кој ќе дојде на стадион, кој ќе дојде, веќе сасвим поидако тамо се десува. Зборам генерално. Тие што се на централна трибина, тие ќе ракопленскаат на добар потек и на едните и на другите. И тоа се десило и во Тетово. Поставувам веќе тоа Арбет Арбет. Сезино Мартин Шаќери. Тоа веќе го видам. Меѓутоа, оние групи кои што се стационирани како навивачи, тврдокорди, тамо тоа го нема. За да дојдеме до сите овие проблеми, од вас, како спортисти, веројатно треба да произлезе една, како би рекол, не знам се, некоја пропаганда, макар што тоа требало многу одамна да се го навидаде, ама навистина да треба да произлезе нешто што младиот човек ќе го заинтересира многу повеќе. Сите знаеме кои сте вие двајца конкретно спортисти и што значите за спортот во Македонија. И
некој би бил не до памет, туку надворот памет би бил кога и тоа би го негирал. И секако е за осуда било која навреда на било кој, на било кој, не е важно дали албанец или македонец. И од било кого, апсолутно тоа нема врска. Затоа не сакам сите овие моменти кои што другите би прибележили, што сакам да ги кажам за да не земам многу време, меѓутоа навистина направите еден концепт малку поинаков и новиот дебат со едни ваши прашања до нас да бидат помасовни овие трибини и одговорите барајќи од нас. Вие само начете. Верувајте ми, многу подобри ќе има резултати. А резултатите мора да дојда пак од, ќе речем, од раководствата на спортските клубови, на спортистите, на спонзорите, кои што се многу важни сега. Пазите, спонзори, вие по-добро знаете од мене, кои спонзори, каде се, како се сконцентрират. И тие носат вакви негативности. Негативностите доаѓаат од многу страни. Само треба, бакар дел по дел или малко по малко да се тие, ајде некако да наречам да се елиминираат. Иначе не сум за окинување на спортот, по спорт, веќе спортот е живот за многу луѓе, особено за луѓе кои што малку имаат, кои што се економски понеразвиени, како ние што сме, тука спортот не е живот. Ако спорт нема, нема ништо. Точно. Така се мисли. Точно, само затоа треба да размислиме. Дали сакаме спорт или не сакаме спорт? Тоа е веќе, ја реков, тоа е прилив, тоа е начин на кој што треба да се размислува понатаму. Има многу спорт, има многу спорт. Зошто борењето, да кажеме, проблем немаме, еве борењето директно сега, проблем немаме дали тоа албанци или македонци. И едните и другите навиваат подеднакво. Зошто? За не дека ние кажаме и вие кажате дека не е проблем во спортисти, не е во спортистите, апсолутно. Во борењето нема толкова група навивачи како што е во фудбалот и фудбалот кој масовен комасото што ги има, тоа е факт така е. Меѓутоа и раковетот сега има, и кошарката има, и други спортови има. Има индивидуалните спортови кај нас малку се успешни и заради тоа немаме такви идоли ко спортисти кои што ќе ги величаме понатаму. Имаме еден тенисер албанец, за ја како македонец, ова го земам генерално, немате да ме сватите погрешно, генерално земам. Ја како македонец, зарем нема да навијам за него. Апсолутно, ќе навијам за него. Или обратно, така треба да биде. Но дали е така, тоа е прашањето. Добро, има Кајле, Ветон, еден лиден дечка на беседен. Се пара финалес, кур бас дешен на Вардарин, кур пасеш кем дија още финалист. По надпреварот со Вардар, каде се реши дека Шкендија ќе биде во финале, имавме состанок со амбасадорите, со председателот на државата Ѓорги Иванов и разговаравме особено за прашањето на навивачите и предложив да се собираат лидерите на поголемите навивачки групи и да се разговара со руководствата од навивачките групи на Англија да ги доведеме во Македонија, да имаме почести средби и да ги насочат за тоа како треба правилно да се навива, а не со меѓусебно навредување, да се размислува само за спорт, само за фудбал. Тој ден да биде ден на празник за секого. Ова се уште е отворена тема. Се надевам дека ќе имаме уште една средба и ваквиот предлог ќе се реализира. Без разлика дали ќе биде во Англија, Холандија или Германија. Или овдешните навивачки лидери да ги носат во Англија, Холандија или Германија и одблиску да ги следат и да научат како се навива. Аспект пара спортистот па нека да шмуваме на футболен национален. Ја поздравувам иницијативата за ова толку чувствително прашање, навистина вреди да се дискутира. Со посебен акцент зборуваме за навивачите, иако добро знаеме дека проблемот не се состои токму кај нив. Изворот на овие проблеми секогаш стои некаде погорно, особено се разединуваат општествата кои имаат многу стереотипи. Колку државните институции и надлежните всушност треба да бидат внимателни и треба да придонесуваат во оваа насока. Да споменам агенцијата за млади и спорт. Таа треба да постапи на повисоко ниво, да биде внимателна. Медиумите, особено Весникот Спорт, да се покренат овие проблеми.
примерот со купот на финалето меѓу Шкендија и Тетекс, примерот со финалето на купот меѓу Шкендија и Тетекс. Не ми се допадна како новинарот потенцирал дека условно почнале балистите, јас бев еден од сведоците кои се наоѓаа на другата страна, а навивачите на Шкендија после 30 минути влегоа на стадион. Каде е логиката тука? Некој да почне прв ако воопшто не бил таму. Затоа треба професионално да се постапува, а не уште повеќе да се креваат тензиите. Тука зависи и институциите како ќе постапат. Примерот со навивачите, македонската репрезентација каде институциите спонзорираа карти со парите на сите, а од друга страна истите тие навивачи ги навредуваа албанците. Треба да се прекинат овие злонамерни механизми што не му се потребни на нашето општество. Освен спроведувањето на законот, на надлежните органи кои не ги знаат своите обврски, треба да се посветат на социализацијата, да не кажам дисциплинирање. Мора да има некаков пристап до тие групи и лидери. Секоја навивачка група има некој лидер. Добро е невладините организации и институциите, па дури и амбасадите да ги третираат овие елементи и да градат мостови за соработка. Една идеја би била овие лидери да бидат спонзорирани, да одат да следат некој надпревар на Барселона или Реал, со што би се дружеле и би го покажале нивниот пристап за навивање и така натаму. Повеќе треба да се поработи на социализација отколку на законското дисциплинирање. Иако законот е задолжителен елемент, но не дава многу резултати. Сведоци сме дека не се казнуваат или се прави селекција во казните, зависно каде се играло над преварот. Артем играл во англиското првенство, дали сметаш дека треба да се формира едно такво тело кое би одлучувало за такво нешто да може да се реализира? Во нашите преговори со амбасадорите предложивме лидерите од навивачките групи од Холандија и Германија да дојдат во Македонија да држат предавања на навивачите и да им објаснат како се бодри своја екипа, а не вака вулгарно и да се навредуваат на национална база. Не е едноставно да навива, да ја бодри својата екипа, особено во моменти на криза, повторно да го врати во игра. Навивачите тука не го седат над преварот, туку меѓу себе се навредуваат. Тоа не е во ред. Секогаш нашите пораки биле да има вистинско бодрење и да се поддржи екипата. Сега вам ви останува да преземете чекор и да ги смените нештата. Ние работиме со спортистите, ние не можеме да се занимаваме со тоа што и како ќе се однесуваат навивачите. Едноставно, нешто што бараме од навивачите е да не поддржуваат. Новинарите, медиумите, институциите треба да преземат нешто да ги спречат овие проблеми што настануваат. Што помалку ние како спортисти сме вклучени во овие проблеми, би било многу подобро. Да не се меша политиката во спортот, бидејќи спортот е за спортистите. Политиката се знае за кого е. Да ги издвоиме овие две нешта и да почнеме да даваме позитивни резултати, бидејќи само позитивните резултати спортистот го носат таму каде што заслужува. Спортистите, тренерите и останите
изучавате за спорта, треба со позитивен пример да покажат за почетувам другиот. И мислам и дека има ефект. Меѓутоа, примерот што сакам да кажам е следниот. 95-та година куп, ракби куп во Јужна Африка, Несов Меделов председател после една година го избра. И тој подоцна кажува дека тоа е бил огромен предизвик за него, моментот покрај сите животни ситуации што ги има, моментот да се појави на стадионот пред 70.000 луѓе, за него бил како да почетна, како да е дете со почетна тема пред нас. Тој го направи следново. 95% од публиката во стадионот на Јужна Африка биле белци. Се појавил со мајца, односно со на Springboks кои се зелени, а зелената боја до тогаш била боја на мразење на црнците. Да. Значи се појавува на стадионот со голем страт како се до тоа ќе биде. Се поздравува со капитенот на тимот на Јужна Африка. Настанува 5 минутен молк меѓу тоа потоа го извикуваат неговото име. Победува Јужна Африка и настанува невидено славје и меѓу црците и белците, поддржувајќи својата репрезентација и својот тим. Докогаш спорт, рагбито бил омразен спорт кај црната популација во Африка. Значи, не со Меделов чувствувал дека рагбито како религија на белата раса препунезен добро до препушкавито добро до белата раса, поградењето, само еден сегмент поградењето на демократско и мултикултурно општество и меѓурасно општество во Африка. Значи, за мене е тоа врв на колку спортот може да обедини и во денешната дискусија ќе заминам со размислување дека мојот спорт, она што јас го работам цел живот, ќе биде фактор на обединување на сите нас, независно дали сме, ова е наша држава, ова е држава на сите нас и на македонци и на албанци. Јас работам со колеги албанци, во поканите на натура на македонската репрезентација не дојде, знам зошто не дојде. Зборувате тоа, меѓутоа се надам дека тој некој ќе дојде со мене и се чувствува пријатно и се чувствува лесно на натура. Ви благодарам за вашиот интерес и јас после долго време доаѓам во тепло, наистина ми е пријатно и се надам дека во наредна прилика со по-позитивни теми и дискусии ќе се видиме. Многу големи зборови во позадина и немам што друго да додадам. Кажам што сите добри работи. Мене ми е посебно драго што во Тетово сме денес кратко. Ке кажам, град кој што има многу бава спортска култура и култура на музика. И предпоставам што тука треба да тргнеме во обидувањето по другите области. Ви фален ден по презенцен. Дејме да ќе ме дашмо, фален ден да ви.